На пролет избори, започнува лицитацијата за плати и пензии. Во суштина, платите, порастот на плати е поголем него инфлацијата сиве овие години. Јас сум сигурен дека во овој момент и да седнеме и да кажеме дека ќе дадеме дополнителни 10%, за 2 до 3 месеци ќе имаме ново барање за дополнителни 10 или 15%. Распродажба на националното богатство и државните ресурси. Македонската влада преку СМ се здобива со 33% од сопственоста на Чебрен. Ние можеме како држава да издвојуваме по седумдесетина милиони евра годишно и за околу 800 милиони евра да го изградиме Чебрен и на тој начин оваа држава ќе го има Чебрен во своја сопственост. Како тоа Македонија од странскиот партнер ќе биде позадоволна од самата, истата таа Македонија ако сама го изгради? Корупцијата го разјадува ткивото на ово општество. Прашината на режисерот Милчо Манчевски повторно ги дразни филмаџиите. Но кој го собира кајмакот во Агенцијата за филм? Досегашниот мој успех и квалитетот на тоа што го нудам се минус. Веројатно затоа што на некои луѓе им го нарушувам владеењето на медиокритетството. Во последниот филм „Кајмак“, го спомнавте, колку е собран кајмакот. Значи, „Кајмак“ е поддржан од Агенцијата за филм со, на пример, на пола помалку пари, одо што во исто време е поддржан „Хомо“, филм кој исто така го поддржа Агенцијата за филм. Плюс минус. Гледајте го новото издание на Трилинг, вечерва, 20 часот и 45 минути.